Па утре, значи, од 10 часот, овај, смо пред ССМ, пред синдикат, за да изразимо револт зашто синдикат, значи, воопшто не нас ни сматра дека смо били некогаш примерни работници и градители на овој општество. Од синдикат кога ќе се реши, значи нема ограничено време, ќе се спуштимо до Влада на Република Македонија, зашто и тамо да изразимо еден револт, зашто не смо фатени со предлог закон за обештетување на стечајни работници, зашто смо поделени уште еднаш и зашто многу мал број, минимален број ќе биде обештетено со овај предлог закон од страна на Влада. Овој ќе биде еден предупредувачки протест, мирен протест, за следниот пат да бидемо поорганизирани и пожустро ќе се настапува. Ако велам пожустро, може да дојде и до кршење и до се, што посака еден стечаен работник да го направи. Ние очекуваме потврда за шатори. А ако успееме овие денови да извадиме таа потврда од Центар за шатори, ќе биде, значи, стационирани шатори во Жена парк и од тука, значи, ќе настапуваме со протести, ако не, онда јас мислам дека веќе наредну неделю ќе можеме да очекуваме други протести кои ќе бидат пожустри и послободни за секој стечаец.